Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Ако поминатото обновувањето на домаќинството беше многу честа појава, денеска за жал истата е ретка. Голем дел од македонците немаат средства за да можат да си купат нешто за дома. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша нашите граѓани кога последен пат купиле нешто за дома. Пред некој ден имавме анкета на тема поврзана со потрошувачката кошница и дојдовме до заклучок дека ем тоа што е внатре не е доволно, ем требаат повеќе пари. Поттикнато тој заклучок, а под предпоставка дека секој од нас дома треба да има основни уреди за домакинство, излегов на улица и ги запрашав граѓаните кога последен пат си купиле нешто ново за подома. Леле, многу долго време не сме купиле ништо, искрено. Значи планираме да купиме нешто, се топиме, се спремаме веќе една година и значи од една плата, од друга плата и никако да остане некој денар повише да купиме нешто. Се надевам следниот месец, значи ќе преостане некој динар да купиме некој упав уред за домакинство. Значи од свадбава моја пред две-три години беше така нешто. Не се сетивам, не сум купил, немам купено, одамна немам купено. Е сега, ако кафематот спаѓа во уред за домакинство, сум купила пред 2 години. Ако фенот спаѓа во уред за домакинство, спаѓа, сум го купила пред 6 месеци. Така да, од големите не, пошто се релативно нови. Но еве сега микробрановата печка ми се расипа, работеше 22 години безпрекорно, така да на пат сум да се подновам со една нова микробранова печка. Мират Танила. Што? Тостер. Нешто поголема? Памтам, во февруари. Бујлерче за во кујна се баши или не е доволно комуно? Па мислам дека во смисла на била техника тоа е, а во смисла на... Не знам, реновиравме општо, па сите мајстери, не знам дали влегуваат во голема инвестиција домашна. Просечниот апарат за домакинство во едно просечно македонско семејство е на иста возраст колку и децата во тоа семејство. Освен како свадбен подарок, ретко кој има средства за некое капитално доопремување или смена на апарат во домакинството.